Од позиција на поранешен претседател на Кривичниот суд, Скопското обвинителство го обвини Владимир Панчевски. Шефот на Врховниот суд Јово Вангеловски куртули од обвинение, бидејќи за него нема докази. Од 19 испрашани во обвинителството, вработени во Кривичниот, Апелацијскиот, Врховниот суд, како и Министерството за правда, вкупно 10, обвинителството ги планира за сведоци, дознава Еден ТВ. Неофицијално ќе сведочи актуелниот претседател на Кривичен Иван Џолев, вработени во судската администрација, техничари. Според ОЈО, Панчевски ја злоупотребил службената положба за електронското распоредување на судските предмети, односно АКМИС системот, бидејќи влијаел за доделување на предметите. Тој со писмен параф наредил распределба на предмети кај конкретни судии. Задачата усмено ја доделувал на вработени во судската писарница кои имале пристап во АКМИС системот, да распоредуваат конкретни предмети меѓу судиите. Таква пракса ОЈО Скопје наведува дека имало со две обвиненија на специјалното обвинителство. Панчевски, според обвинението, на судијките Татјана Михајловска и на Лидија Петровска им ги доделил предметите насилство Центар, односно Тврдина 2, објави Фокус, но Џолев по промената на годишниот распоред ги смени судиите. ОЈО Скопје наведува дека и 41 обвинение на обвинителството за организиран криминал и корупција се меѓу предметите кои Панчевски ги доделувал на рака, како и четири предмети на Скопското обвинителство, но и по еден предмет кои доаѓале од Неготинскиот и Кумановскиот суд. Обвинителството утврди дека во периодот од 23 јануари 2013 година до 14 септември 2016 година, обвинетиот како службено лице, претседател на Основен суд Скопје 1 Скопје, со умисла извршил повеќе временски поврзани дејствија, што претставуваат повеќекратно остварување на кривичното дело, искористувајќи ист траен однос и исти прилики со пречекорување на границите на своето службено овластување. При тоа обвинетиот потешко ги повредил правата на друг, постапувајќи спротивно на член 6, став 1, алинеа 3, 4 и 15 од Законот за управување со движење на предметите во судовите и на член 7 од Законот за судовите. Но Скопското обвинителство неофицијално не ја планира судијката Добрила Кацарска за сведок, која неодамна за Еден ТВ раскажа како се доделувале предмети од Панчевски во Кривичен. За тоа постојат докази, каде што јасно стои по предметот да постапува судијата Добрила Кацарска, со потписот тогашниот претседател на судот. Значи, не еден. Такви докази постојат повеќе. И тоа не се едноставни предмети. Тоа беа тешки предмети. Но никако актуелен предмет. Да се разбереме, да ги разграничиме работите. Сепак Скопскиот основен суд, од каде Панчевски сега суди на прекршочни предмети, ќе го оценува обвинението за АКМИС системите, дали да му се суди на Панчевски. Иако во извештајот Министерството за правда наведе дека десетина пати е менуван годишниот распоред на Врховниот суд, сепак претседателот Вангеловски нема ниту да сведочи. Вештачењето на универзитетскиот професор покажало дека нема ништо спорно со највисокиот суд и Скопското обвинителство нема докази дека Вангеловски сторил кривично дело. Но затоа Скопското обвинителство му порачува на Судскиот совет, доколку тие како највисоко судско тело имаат откриено пропусти за други претседатели на судовите или судии, можат да поведат постапка. Инаку за Панчевски неодамна отвори случај антикорупциска за вработувањето на неговиот внук без оглас за местото помлад соработник во Кривичниот суд.